lost my mind. I never thought I'm gonna want you, girl. Ова е дел од најновиот сингл на Битолчанецот Филип Тодоровски, попознат како Хатче, односно првата песна со неговиот нов бенд. Доколку се прашувавте зошто го нема на музичката сцена кај нас, ние контактиравме со него преку социјалните мрежи, па Филип не раскажа за неговата кариера во Соединетите Американски држави. Здраво, јас сум Филип, пејачот на бендот Флип, кој што е базиран од Филаделфија, и тука сум да одговорам неколку прашања за тела телевизија. Песната е само почеток на сите музички проекти на бендот Флип. Песната која што сега пред малце издадовме е наречена Horror и е првиот сингл на бендот Флип, кој што едноставно беше многу забавно да се работи на таа песна со дечките и многу сум благодарен што имам таа можност да работам со толку талентирани музичари. Моментално работиме на повеќе песни кои што ви некои може да ги слушнат, да се слушнат на сите платформи, кои што се YouTube, iTunes, Spotify, Amazon, на Баба Радиото, што и да било. Составот многу сакаме да биде едноставен на почетокот. Бевме составени од електрична гитара, вокал и тапани, кој што имаше еден уникатен звук, но едноставно се појави едно видишности кој што го па наедноставно кажано се доби комплетниот звук на бендот и така и останавме. А на што се работи овој талентиран музичар во Филаделфија? Моментално сум во Филаделфија, каде што работам на својата оригинална музика. Им помагам на други музичари да си ја развијат нивната кариера. Свирам и го менеджерам бендот Флип. Работам на музика за филмови, но имам и други проекти кои што не смеам сега да откријам повеќе, али наскоро ќе се појава. Ќе имам да ги спотувам со сега. Don't want you to be alone, alone, alone. Yeah, baby, come into my arms, yeah. Го запрашавме Филип што Филаделфија нуди за младите музичари, колку имаат поддршка, колку се мотивирани и потикнати да го презентираат својот талент. Младите музичари имаат многу можности овде да свират, да креират, да создават. Но морам да додадам дека можеш да создаваш било каде. Во било каква ситуација да си, ако си некоја личност која што твори, има желба да твори, имаш можности, можеш да твориш, никој не може да те спречи од тоа. Едноставно, ево прашање е само застани и почни да твориш. Едноставно. А колку на Филип му не достига битола? Битола ми не достига. Наистина ми не достига. Во Филаделфија се чувствувам како дома, но истовремено се чувствувам како да сум одделен од своето домашно огниште. Мислам, на крај некој ја напишал песната битола мој роден крај со причина. Што Тодоровски мисли за и колку ја следи македонската музичка сцена? Еве што тој ни одговори. За жал, не ја следам доволно добро македонската музичка сцена. Освен две-три личности кои што ми се поблиски, како Кристина Арнудова, IQ, Виктор Апостоловски, Робер Бибилов. Стварно нема можност да проследам што се случува во Македонија. Верувам дека сега што имаме квалитетни музичари и им треба платформа на која што ќе може да го покажат својот истински потенцијал. Искрено не знам што да додадам овде повеќе нира, така да хвала ти многу за оваа прилика. Благодарам те на телевизија што ми е дадов таа можност. Чао.
Со својот албум Hope, тоест Hopefully Open People's Eyes, Хатчо пред неколку години ја освои публиката. Тодоровски е еден од битолските изведувачи кои неуморно своите креативни идеи ги преточуваат во музика, го препознаваат и по соработката со Кристина Арнаудова, но и со повеќе македонски бендови. Во очекување на новите песни, за крај на ова интервју, уште еден мал дел од синглот на Flip. Want you to be